Како што најавивме, и овој процес го продолжуваме од минатата година за потегот Три багреми во населбата Тризла 2, заедно со Министерството и Владата на Република Македонија. Во една изјава претходните неколку дена дадов дека средствата од 2,5 милиони денари се стигнати на сметката на општина Прилеп и за утре или задутре ќе биде потпишан новиот договор меѓу општина Прилеп и ЕВН, за да отпочне процедурата за реализација на овој проект, како што беше договорено од претходната година. Одлагањето за овие две-три недели е заради промената на, овај, институциите од склучениот договор. Првиот договор беше склучен помеѓу Министерството, тоест Владата на Република Македонија и ЕВН. Тој договор мора да биде преправен, затоа што парите во меѓувреме се стигнати на сметката на општина Прилеп и тој договор мора да биде меѓу општина Прилеп и ЕВН подружница Прилеп од нашиот град. Денеска дојдовме тука, она што го ветивме пред граѓаните на Прилеп, односно на населбата Три Багреми, дека ќе ја реализираме напојувањето на електрична, ќе зголемиме напојувањето на електрична енергија, односно ќе ставиме нов трансформатор. Тоа го ветивме, парите од нашето министерство, односно од Владата Република Македонија, веќе се пуштени, како што рече градоначалникот. Тука се средствата. Техничка работа е, треба да се направи договор помеѓу ЕВН и локалната самоуправа, бидејќи локалните акциски планови припаѓаат на локалната самоуправа и поради тоа треба и парите, бидејќи се дојдени на сметката на локална самоуправа и се наменски за инфраструктура, односно за зголемување на напојувањето на електричната енергија во Три Багреми и деновиве ќе се усогласат околу договорот, ќе го потпишат и верувам дека до крајот на март веќе таа населба ќе има добра квалитетна струја, онака како што треба да има секое населено место. Она што можам да го кажам за конкретниот проект е дека договорот е склучен пред мене со сегашниот актуелен пратеник, како тогашен министер без ресор. Како што ви е кажано од страна на моите соговорници, за конкретниот предмет и проект парите се легнати на сметката на општината и истиот проект ќе треба да се реализира. За понатаму она што го планираме, значи ова е моја прва средба со градоначалникот на вашата општина, локалните акциски планови кои што произлегуваат од стратегијата за подобрувањето на состојбата на ромите во Република Македонија, понатаму ќе остваруваме други средби и се надевам дека со плодна соработка ќе ги решиме овие проблеми. Пристапот за струја сериозно ќе подобри состојбата на овие жители, со оглед на тоа што директно е поврзано со греењето на овие домаќинства, директно е поврзано исто така и со ноќното осветлување, безбедноста на тие жители и движењето во ноќните часови. Од тие причини сметаме дека со овој проект сериозно ќе се подобри состојбата на тие жители. Меѓутоа, исто така, подобрувањето на пристапот до патиштата, исто така пристапот до водоводна мрежа, се цели кои што остануваат дополнително да се реализираат во соработка со градоначалникот на општина Прилеп и се надеваме дека ќе помогнеме во целата оваа постапка да навремено се пренесат информациите и навремено да се започне со собирање на документацијата, за да може соодветно да се приклучат и кон струја, и кон вода, и кон сите други услуги кои што ги нуди општината.